Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 14 оздравени пациенти, 11 во Тетово и три во Скопје. Денешниот ден бележи три смртни случаи. На Клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби во Скопје почина пациентка од Велес на 78 години, хоспитализирана на 14 мај. Во градската општа болница 8 септември почина пациент од Тетово на 84 години, примен во болница на 20 мај, и пациентка од Скопје на 76 години, примена на 19 мај. Во последните 24 часа направени се 314 тестирања, а регистрирани се 16 нови случаи на ковид-19. Во Скопје девет, во Штип пет, во Струга еден и во Гостивар исто така еден случај. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата денес надмина 2000, поточно изнесува 2014. Бројката на оздравени пациенти е 1453, на починати е 116, а во моментот бројот на активни случаи во земјата изнесува 445. Досега во земјата се направени вкупно 25.841 тестирања на ковид-19. Од вкупниот број направени тестови во изминатото деноноќие, 169 се во рамките на скринингот. Тестирањата се направени преку центрите за јавно здравје во Велес, Кочани, Куманово и Скопје, во градинки и геронтолошки установи и не се регистрирани позитивни случаи на ковид-19. Во однос на вкупниот број заболени, воочен е технички превид при евиденција кај еден од тестираните во рамки на скринингот и согласно исправката направена е корекција на вкупната статистика. Вработената во Геронтолошкиот завод во Скопје е негативна на вирусот и досега, освен два позитивни резултати во градинките во Битола и Скопје, не се регистрирани други позитивни случаи преку скринингот.